кога на една сцена ќе застанат Марко Новески, Сонја Стамболџиоска, Маша, Медо, Джеронимо Стилтон, Бошко Лошко, Доми, полицајецот, фармерката, наставничката и двете незини љубопитни ученички. Нема сомнеш дека станува збор за авантура, забавна и лесна како убава песна. Одиме сите во авантура, нема да ни спречи ни една бура. Одиме сите во авантура, нема да ни спречи ни една бура. Со овој рефрен на 1500 насмеани дечиња, Джагор во импровизираниот училишен двор на Евролинк и две комплетно распродадени сали, екипата на Весела училница, викендов го стартуваше детскиот едукативен караван. За почеток, Битола и Охрид. Медо јаде мед, меда не знае да изброи до пет, до пет. Медо јаде мед, меда не знае да изброи до пет, до пет. Медо јаде мед, меда не знае да изброи до пет, до пет. Медо јаде мед, меда не знае да изброи до пет, до пет. По 50 минути смеа и едукација на сцена, следеше фотографирање со омилените детски ликови и втор дел дружба со Не лути се Доми. Маша не знае да чита, а цел ден по шумата скита. Маша не знае да чита, а цел ден по шума скита сама. Прво те прашам како си помина денес на представа? Уба. Убава, кој дел ти беше најубав? Маша. Маша ти омилениот лик од представата? Да. А научи нешто од тоа што го зборува? Да. Како си поминавте денес? Убо. Убаво. Многу убаво. Кој ти беше најомилениот дел? Кога ги најдоја Маша и Медвед. Исто. А ви се допадна што ги вратија во училница? Да. Најомилен дел ми беше кога Марко доаѓаше во училницата. Да, зашто е весел и интересен? Да. Кој ви беше омилен дел од представата? Маша. Маша. Кога се појавија Маша и Медо? Да, најинтересни се? Најинтересни се. Убаво си помине денес? Многу убаво. Бидејќи ти си веќе голем, меѓутоа мислиш дека е едукативно за помалите, дека може да научат? Може да научат, да. Да. Страшен е Медо? Не. А кој го поише сакаш? Мас. Идентична насмевка и кај Сонја Стамболџиоска. Одлично, многу се забавувавме, мислам и на децата дека многу им се допадна. Сите од најмлади до најстари во екипата, мислам дека многу добро поминавме на сцена. Сам дали сметаш дека е доволно едукативна? Да, апсолутно. Мислам дека малку Маша и Медо се палави, но додека ќе научиме дека е добро да се учи, да се слушаат возрастните и заедно да се другарува, забавува и учи преку забава. Ако поутрото денот се познава, нема сомнеш дека не очекува уште многу забава во градовите што предстојат. Супер поминавме во Битола и Охрид, а ве очекуваме во Струмица и Гевгелија. Во нова училишна авантура, во која заеднички ќе уживаме, многу ќе се смееме, а и ќе поднаучиме понешто. До следниот викенд.